Во најубавите години за лов, на кои ловците се навраќаат наназад барем 2-3 децени и повеќе, ловецот не можеше да се замисли без заграб птичар, поентер, гонич, од престижна раса и добро обучен. За разлика од тогаш, сега се е сведено на измелезени кучиња, кои не се двојат од ловецот, чекајќи да добијат некаква храна од ранецот. Една од причините за ваквата состојба е нелегалниот бизнис со ловечки кучиња, кои поединци буквално ги крадат на терен или од дворните на собствениците и на црно ги продаваат на трговците и ловците во Грција. Мрежата е распространена во сите делови од регионот, а каналите водат преку Гевгелија, Битола и други погранични градови кај јужниот сосед. Ловците се жалат дека се разочарени од ваквите состојби и дека да се чува загар во денешно време е повеќе нервоза отколку задоволство. Дека во овој бизнис се вртат големи пари без никој се до тоа да го контролира, зборуваат поединечните примери на трговци со ловечки кучиња, кои во изминатите години и сега значително си ја зголемија својата материјална положба. Сосема логично, бидејќи за расен загар за гонење диви свиња, грците плаќаат од 1000 до 2000 евра. За гоничите на зајак цените се движат до 1000 евра, помеѓу нашите ловци цените на ловечките кучиња се движат од 200 до 400 евра, иако и тука има меракли кои се спремни да издојат двојно повеќе. Поради ваквите состојби, ловците и ловечките здруженија се организираат и бараат мерки како да се заштитат. Од друга страна, неопходна е соодветна законска регулатива за тие што се занимаваат со нелегална трговија со кучињата.